15! Докторе, докторе. Да. Сега ја знам дека ти цениш ова, не треба ништо, ама ова е една мала пајза од мене. Знаеш как ти е? Вуже, во е ракија, прва лига, ваква нема нигде. Антика. Добро. Кажи А. А. Уф. Абе, смрдиш на кромид. Добро, докторе, ова кромидот сите го сече, чебапите никој не ги потенцира. Бе, какви кебапите па ти, е? Де да видиме, ај, што пише таму? Резултатите готови се, така? Што е, супер се, ти со овоа срце ќе живееш 50 години. А? 50 години ќе живееш, викам, со овоа срце. Доктор, јас сега имам 50. Е, па ете, гледаш, ти викам ја. Докторе, ти да сакаш нешто да ми кажеш, а не ти е згодно, а? Слушај, јас знам дека не си многу арен. Абе, деаре, ја од врата те гледам дека си деаре, него. Абе, како да ти кажам сега, види. Ама не сум мало дете јас, кажи ми шо. Гледаш некој сериски филм сега, гледаш? Како не, стално. Е, па, ја да сум на твое место да ти кажам, сега би го догледал тој и други сериски, не би починал. Би идел поише на така играни филмови да почне да одма, да не фаќаш некои долги серии да гледаш. Докторе, да ме заебаваш, докторе. Е, зашто да, па ти што сакаш? Ама, јас сакам, ме интересира 100 години да го имам, не може ли да изживеам? 100 години сакам да изживеам. Дали? Ама што сега на големо е векот, еве, пише по весници сегде. И се, колку сакаш да живееш? 100. Ти пушиш? Не. Не. Алкохол пиеш? Ја, бе, каква алкохол? Брза храна нешто ја јадеш? Каква брза храна, докторе, јас, ако не е исшемеен ручкот, ја не го помирисувам, не па да го јадам, што ти е тебе? По курви идеш? Ау, Бог да чува, доктор. Бог да чува, што ти паѓа на памет, доктор. Е, па зашто ти е бе да живееш 100 години? Ајде бе, зезај, ај зимај резултативе и оди таму, ајде. Зошто бе, докторе, што? Ајде, оди, уживај, ќе тераш ти, ич. И не ми иди више секој ден. Кога ќе ја догледаш серијава Шехерезада, тогаш дојди, не мора после секоја епизода. Ај, ајде, следниот. Добар ден. Добар ден. Изволте. Да. За што сте вие? Докторе, јас дојдев така од вас да потерам едно стручно гинеколошко мислење, значи за гинеколошки преглед сам јас. А, за гинекологија си ти. Контрацептивни апчиња се напи, пиеш апчиња за контрацепција? Не пием, ама ако треба ќе се напием наредниот пат пред да дојдам на преглед, мислам. Еј, така не мислев јас за мене. Ја мислев нешто дечко, маж. Што е работа? Как да кажам, доктора, јас не сум хлорирана. Како? Не сум хлорирана, немам флора. Не си хлорирана со флора? Да. Ау, да не мислиш не си дефлорирана? Невина сум уште. Невина си. Ама виц ми кажавте. Па како бе бажена си? Па е, овдека три брака имаш, како невина? Како така? Три пати, доктор, како ниеднаш. Зашто? Немам среќа, маки. Ај, првиот шо бех со него, тај флизер. И ка си легнава, викам, ај, флизер, тај бил со повеќе жени, знаеш, разбира се. И таман ка си легнаваме. Земате и ножничките, тък, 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 доле. Само флизури правя, ништо, дотеруваме, ништо друго не правя. Викам, ајде. Па, бе, и така, а? Така е, викам, ајде, чао, шо ќе правам? Викам, ќе стерам чаро, втор. Втор маш, ама, ем намести ми го там, фаќаваме такво стройници. Тај тук па цвеќар. Ај, викам, па знае па как да наводнува, как да му одгледува, викам. Ништо, бе, докторе, легнаваме си. И само ма мириса, само месец, само реда, уредува ма така. А ништо. Тоа цвеќари са знаат да одржаваат влага, баш ме чуди. Не, това да, ама. А третиот? Третиот, докторе, политичар. Ај, викам, тај по се разбира, почитал, таков, по народски човек. И легнаваме си првата вечер. И викам, ај, знаеш, не, вика, не можам, са изморен сам, добро, имам разбирање, јас, нема проблем. Другата вечер, бе, ајде. Вика, не се секирај, не можам и са, понатаму ќе биде, не се секирај, викам. Е, колку сум чекала, јас и тебе да не те чекам. Чим ќе биде, ќе биде. После две-три недели, абе, ајде, викам, дема, викат, не сме ние, вика, така, вика, најдени пат, вика, ние сме за да трааме, вика. Добро, чекам, чекам. Докторе, само обеќаше, само обеќаше и ништо пак на крај, та ништо, ја го два мандати поминаа. Ништо. Кажи ми што да правам. Ти па што да правиш? Па, ете, или чекај други избори. Сега ќе има избори, ќе има обеќаваат, ништо не прават. Ако изгуби, пробај уште еднаш појди. Ако не, па разведи се, па ќе тврд со некој друг земи. Не мора, или ако више сакаш политичар, земи некој од опозиција. Што друго да ти кажам? К15!